Навраќајќи се носталгично на најзначајните модели од минатото на своите комерцијални возила, Citroen го представи електричниот Берлинго во фургон изведба. Надградувајќи ги неговата практичност со иновативните технологии, тој на корисниците на вакви возила им носи нови предности и повисока продуктивност во работата. Литиум-ионските батерии сместени под седиштата и во подот не ги нарушуваат неговите капацитети, така што во зависност од верзијата има простор за товар меѓу 3,3 и 4,4 кубни метри и носивост до 800 килограми. Значајно за купувачите е и тоа што Citroen гарантира дека после 8 години или 160.000 поминати километри батериите ќе задржат најмалку 70% од својот капацитет. За нивно полнење на обичен штекер требаат 15 часа, а на ултрабрз полнач за 30 минути се постигнува 80% наполнетост. Автономијата на е-Берлинго од 275 километри е сосема доволна за обавување на секојдневните обврски на голем дел корисници на овие возила. За оптимизирање на перформансите, возачот има на располагање три режими на работа. Во нормалниот режим, електромоторот испорачува 109 коњски сили, во економичниот 82, а во најмоќниот 136 коњи.